Библиографија за централно-банкарското работење во Република Македонија од 1946 до 2016 и научната мисла во Народната банка на Република Македонија од 1992 до 2015 се публикациите кои Народната банка ги промовираше како дел од активностите по повод јубилејот 70 години централно-банкарски активности во земјава. Двете публикации содржат научни трудови, магистерски и докторски дисертации, во кои се третираат различни аспекти на централно-банкарското работење, а голем дел од нив се објавени и во познати меѓународни списанија. Според гувернерот Димитар Богов, научните истражувања се темел на работењето на оваа установа. И двете публикации упатуваат на богат, разновиден и извонредно квалитетен истражувачки материјал од различни области на економијата, директно или индиректно поврзани со централно-банкарското работење, кој што е постепено надградуван преку придонесот на бројни кадри во седумдецениското постоење на централното банкарство, што упатува на фактот дека централно-банкарската проблематика е исклучително плодна област за научни трудови. Овие две публикации се основно четиво за секој научен истражувач од областа на економијата, смета професорот Љубе Трпески. Раководството и вработените во Народна банка се зафатиле со еден, би рекол, уникатен издавачки потфат, на едно место да се соберат насловите и имињата на авторите на голем број на научни и стручни трудови, не само од потесната област на централното банкарство и монетарната политика, туку и од пошироката област на финансиите. Од 2007 година, Народната банка доделува годишна награда за најдобар млад истражувач од областа на макроекономијата и банкарството, а од 2012 година редовно се организира и меѓународна истражувачка конференција, информираат од Народната банка, додавајќи дека и во иднина оваа установа ќе продолжи да биде во чекор со научната мисла.